Во пакет со најновиот извештај за напредокот, Европската комисија испорачува уште едно ветување, дека до крајот на годинава Македонија ќе ги почне преговорите со Европската унија. И евроамбасадорот Дејвид Гир, презентирајќи го извештајот, повтори дека земјава ги исполнила критериумите за пристапните преговори и дека нивното одложување негативно ќе влијае врз кредибилитетот на унијата, но немаше прецизен одговор што доколку ЕУ сепак не испорача преговори во декември. Прашањата меѓу Македонија и Бугарија, Северна Македонија и Бугарија треба да се решат. Јасно е, дека има одлука да се почнат преговори. И сите треба да се потрудат да работиме на тоа сега, се надеваме до крајот на годината и и во иднина. И да продолжиме со работа како што се отвораат групи поглавја и како што се водат преговорите, но не сакам да шпекулирам што ќе правиме за година или две. Сега се концентрираме да го реализираме ова до крајот на годината. Дали ЕУ ќе успее да испорача, тоа ќе зависи дали проевропските политики ќе бидат вреднувани од гласачите, изјави вице-премиерот Димитров, според кого бугарската блокада, освен што влијае на меѓусебните односи, влијае и на политиките на Унијата кон регионот. Во реалноста, мислам дека тој прозорец е крајот на оваа година, самиот почеток на идната. Може би, ако не се успее со словенечкото председателство, може би, може да има мал простор со следното француско председателство. Меѓутоа, пак влегуваме во водите на што, ако и така натаму. Јасно е дека Европската унија одлучува со консензус. Нас не треба 27 земји членки. Тие кажаа да заедно во март минатата година. Меѓутоа, една нашиот сосед Бугарија, он е возможува да биде усвоена преговарачката рамка и да биде одржана првата меѓувладина конференција. Гир потенцираше дека Македонија покажа цврста решеност за напредокот и резултати во реформите, но борбата со корупцијата, правосудството и администрацијата се областите каде натаму има умерен напредок. Извештајот е потврда дека Македонија чекори силно на европскиот пат, оцени премиерот Заев по средбата со Дејвид Гир. Комисијата во извештајот потенцира дека реформите се континуирани долг процес кој не треба да биде прекинат и кој бара посветеност и од опозицијата, и од другите делови на општеството, вели Заев.